Da li ste slušnale za apiterapija? Апитерапија значи е лекување со помош на пчели. Апитерапијата постои 20-тина години. Ние ги пронајдовме преку интернет во Русија. Застапени се многу во Германија, Словенија, сега во поново време и во Босна и Србија. Оваа терапија се одвива во симпатични дрвени кукички. Тоа се тие апи комори кои мора да бидат изработени од природни материјали. Во самите комори внатре, значи, се наоѓаат пчелни семејства, кошници, кои... Тоа се оние отвори што ги гледаме так, на кукичките, так, нели? Колку што гледам, на секоја страна има по 4 отвори. Така. Нормално. Пчелите се затворени во кошниците, што значи дека ниту една не може да влезе во куќата. На горната страна од пчелината кошница има дупка на која се монтира инхалатор. Човекот да се инхалира преку инхалаторот, значи да диши директно од сандачето. А може и да се престојува, а може и да се преноќува. Да заклучиме. Апитерапијата е едноставен систем на сврзани садови. Пчелите произведуваат продукти кои човекот ги вдишува и собира здравје. Што е тоа што, нели, пчелата го дава во рамките на својата кошница, а човекот го вдишува од истата таа кошница? Што е тоа што ни помага? Сега, значи, кога пчелата, значи, го собира нектарот од природата, го внесува во самата кошница, внатре пчелите го со нивната работа се ослободува аеросол. Значи, таа аеросол се состои од нектар, полен, прополис, матичен млеч, пчелин отров. Еве да кажеме, пчелниот отров е единствено што како може да се изконзумира, може само преку оваа инхалација, на ниеден друг начин. И тоа што го дишиме, тоа е фактички што ни помага. Зборот апитерапија доаѓа од латинскиот апи, апис, што значи пчела. Кои болести се лечат во апи коморите? Многу помага, значи, во респираторниот систем на човекот, значи, за кај астматичари помага многу, кај алергии на полен, еве конкретно јас сум исто алергичен на полен и ги користам еве неколку денови, да кажам 10-тина дена и веќе се чувствувам многу и подобро. Рековте бевте алергичен на полен, што подразбираше тоа? Кивавици, што? Кивање, кашлање, чешање на очи, течење на носот, сега веќе ги немам тие симптоми. Комуницираме со луѓето од Босна, имаат поголемо искуство од нас, веќе е втора, трета година како ги користат тие апи и комори. И нивното кажување е дека човек, кој почетник, кој почнал да користи веќе пумпица за да си помогне околу неговото дишење. Зборуваме за една пумпица за астма, така? Да, не може човекот да диши, па користи пумпица. Па мора да ја користи. Веќе во за 3 недели, отприлика, за 3 недели пумпицата веќе не му треба. Астма, алергии, главоболки, мигрена, несоница, детоксикација на организмот, бронхит, болести на белите дробови, сето тоа се совладува во апи коморите. Колку време траа третманите? Третманот, како што кажав, значи е од 15 до 20 минути со една пауза од 45 до 1 час и повторно 15 до 20 минути. Тоа е во текот на денот. Најдобриот период за третмани е од април до септември, кога пчелите се најактивни. Во кој период од денот миризбата е најсилна? Па најсилна е во вечерните часови, кога сите пчели веќе се внатре во кошницата и го работат, го сушат медот или го вентилираат. Покрај инхалацијата има можност и да се преспие во кукичката. Вистинска регенерација за организмот е да се поминат 8 часови во апи комората и да се вдишат сите тие убави мириси на цвекињата, тревите и медот. Кога спиам, не спиам во комората, спиам, да кажеме, од 11 до 7 часот. Тука веќе од 11 до 4 се будам како нов. Да. Одморен, свеж. Какво е чувството да спиеш со илјадници пчели? Тоа е
треба да се проба, да се види. Значи, во комората е тотална тишина, само се слуша звукот на пчелата, зујењето на пчелата. Работи и на вечер? Работи нон-стоп, нема спијање кај низи. Цените на третманите се движат во следниве рамки. 500 денари би било, значи, да се инхалирате, а да се престојува, да се преноќи во самата кукичка, 2000 денари. Од приликата, не знаме, може би ќе биде нешто и поевтино, али не повеќе од таа цена. Зборуваме 2000 денари по човек или за цело семејство? 2000 денари за целото семејство, значи да се користи целата кукичка. Златинов ги поставил апикоморите спроти планините Китка и Караджица. Погледот е величенствен. Локацијата се наоѓа во Националниот резерват Јасен, значи помеѓу селото Нова Брезница и централата Козјак. Иначе местото викано Рудино. Колку сме оддалечени од центарот на градот? Па нејде околу 30 на километри. 30 километри надморска височина, колку водна? 1060, да. Точно тука е 1060 метри надморска височина. Лекувањето со пчели е безбедно за сите возрасти и не постојат несакани последици. Како луѓето да воспостават контакт со вас? Ние на Facebook страна имаме пчеларник Јасен и на телефонскиот број 070-274-486. Ви презентиравме нова идеја која допрва почнува да живее во Македонија. Нема што. Симпатично.